Zdravo, ja som dr. Hristie Milenkovský. Održavањето на нашата заштита од COVID-19 зависи од сите нас. Бустер дозата на вакцина против COVID-19 го подсетува вашиот имунолошки систем како да го најде вирусот и како да се бори против него. Што ќе помогне да се заштитите вие, вашето семејство и вашата заедница. Затоа, ако го исполнувате условите и поминале над 3 месеци откако сте примиле втората доза со COVID-19, време е да го зајасните вашиот имунитет со бустер доза. Ако сте имале COVID-19, може да се вакцинирате со бустер доза отколку целосно ќе застравите од вирусот. За повеќето луѓе тоа е околу измегу 4 и 6 недели после заразувањето. Бустер дозата може да ја загнат вашата заштита од заразување до над 85% и од сериозна болест до 98%. Закажете термин денес. Посетете ја веб страницата на newsouthwales.gov.au.